Она што, не сакајќи да речам, го добивме во документацијата. Значи, не се работи за вработување само на едно или две лица, се работи за вработување на 36 лица. Конкретно за овој предмет, значи, бидејќи лицето Тања Ковачева, која е пратеничка, согласно нашиот член 56 став 1 од Законот за спречување на корупција и судир на интереси, значи не е лице кое што е вработено во функција, може да врши. Или врши контрола и надзор во Управата за јавни приходи, тоа е слабост на нашиот закон, значи не можеме ние да преземеме мерки и некои казнени одредби за лицето, за пратеничката. Така што останува единствено да се насочиме кон директорката на Управата за јавни приходи и од Владата на Република Македонија, како институција која ја именува директорката, да побараме преиспитување на начинот на кој што се вработени лицата од аспект на следново. Со анализа на списокот кој што е доставен од овие 36 лица и на работните места за кои што се ангажирани, го утврдив следново. Ангажиран е еден инспектор, виш даночен инспектор еден, виш IT специјалист еден, асистенти 10, помлади асистенти 10. Значи, сите овие се работи кои што, ако се има предвид сложеноста на Управата за јавни приходи и функцијата која што треба да ја врши и резултатите што треба да ги испорачаат овие лица, мене ми се поставува прашањето како преку изборот, преку агенциите за времени вработувања и баш овие лица, оно е неспорно дека имаат високо образование, меѓутоа не и кое образование. Дали тука има наставници, дали има инженери, дали има економисти и правници кои што навистина би ја исполниле задачата на даночен инспектор или на IT специјалист или на асистент. Така што мојот заклучок е, како што реков, да се извести Владата на Република Северна Македонија за состојбите на овие ангажирања и понатаму да покренеме во нашата иницијатива, значи, се потврдува ставот што го заземавме и на претходните седници, да се прекине. Прекине, ајде да не биде многу јак збор, меѓутоа да се прекине вработувањето во јавните институции, посебно во вакви одговорни институции, со примена на вработувања преку агенции за времени вработувања. Вие се сомневате дека ова се партиски вработувања? Не можеме да навлеземе натаму. Не сме правеле споредба со партиски листи, меѓутоа остава простор за сомнеж. И влијанија и сомнеж. Да.